Убави зборови. Современа јужнословенска поезија. Саканите лица. Душко Трифуновиќ, две музики. Дедо на внучко му вели: прикажувај да се знае, нели, јас во дните мои млади на баба ти и пеев серенади. Овие твоите каква врева, притисокот да ти се крева. А од моите песни шега не е, баба ти и ден денес солзи лее. Признај, дедо, од душа, баба слабо слуша. Ти музика тивко свиреше, баба ја нервираше. А јас свирам гласно, бурно, зашто одам на сигурно. Кревам вреви, уши гризат, девојчиња по мене шизат. Јован Стрезовски. Бабините очила. Кога ќе се загубат очилата од баба ми, тогаш дома настанува лом. Сите низ куќата панично се вртиме, не баре удрил ненадеен гром. Ги бараме под перница, под душекот, под масата, се пикаме кој кај ќе стигне. Лазиме по подот од соба во соба, но пустите очила ги нема нигде. И баба ми ги бара и врие од возбуда, од мака, и не гледајки кутрата, ќе чапне некого за рака. А дедо ми ѓаволесто зад грбот ги крие и вели: ова е само малечка игра, да видам дали без нив ке може да го вовре конецот во игла. Саша Вегри. Баба. Мојата баба такви патишта има, куќите што не ги губат дури и кога се стемнува, ме пронаоѓа патот убав. Мојата баба има такво дрво што не му е на високо врвот и кога се качувам на него, рака мене ми подава прво. Мојата баба има облаци такви кои кога врне прават за мене вирчиња и млаки. Мојата баба има таков брег кој убаво се навалува штом напаѓа снег. Мојата баба има таква куќа која допира небо, во неа палачинки пече, една мене, една за себе. Мојата баба има таква глава која знае се што треба. Со неа сказни си измислува, една мене, една за себе. Тито Билопавловиќ. Саканото лице. Го прашав дедо ми: од што ти се косите побелени? Тоа е снег далечен, со кој дамна ме допре малечок ангел вечен. Го прашав татко ми: на челото твое брчката што значи? Тоа некое ѓаволче бело, со меки усни, белек остава врело. Ја прашав мајка ми: зошто солза во мрак ти се рони? Тоа е бисер со кој ја плаќам радоста на детството кога се враќа. Себе си се прашав: од каде во срцето му е страв? Страв дека саканите лица ќе исчезнат, ќе одлетаат како птица. Григор Витес. Желба за мама. Мама има насмеано лице, сонцето грее и летаат бели птици. Мама има уплакано лице, нема сонце и летаат црни птици. Сонцето секогаш нека грее, нека летаат бели птици, лицето мајчино нека се смее. Лијана Даскалова. Лебеди. Кошулите таткови белоснежни прилегаат на лебеди нежни. Со ракави широки свилени, лебеди волно раскрилени. На јажето е обесена и една кошулка наресена, кратка и жолта, позлатена, помеѓу штипките фатена. Пајченце жолтоклунесто, ти си ми петно од луната, ке пораснат ракавчињата како лебедови крила, на јажето ке се развева твојата убост и сила. Цане Андреевски. Не така. Без друго, тој знае подобро од мене, и си замолчав. Оти ми е татко. Без друго, тој знае повеќе од мене, и си замолчав. Оти ми е учител. Само се обидов и успеав без раце да го возам велосипедот, а тие ми забрануваа, ке сум паднел. Ако тие некогаш паднале, нека ми дозволат и јас да паднам. Добрица Ерич.
Мојата ќерка. Глуварчето би му се поклонило в поле на моето дете. Се плашам да не некој го набере место цвете. Гвидо Тарталја. Мојот постар брат. На брат ми многу сум горд, отие лекар строг, оториноларинголог. Моите другари јазици кршат кога говорат за мојот брат, тоест за звањето на тој брат, мој строг, оториноларинголог. Некои од нив имаат брат, учител или адвокат, инженер, радиомонтер, заболекар или пекар, со кој знае каков прекар, но немаат брат лекар строг, оториноларинголог. Повторувам слог по слог, оториноларинголог. Звонимир Балог, брат. Тој е оној клинец кој за твојата мајка вели дека е негова. Тој е оној мазле што и татко ти си го присвојува, кој твојата родна куќа ја нарекува своја. И тој има свое некое никакво име, но со твоето презиме се презива. Братот е лигуш, кој не ти го дава ни дедо ти. Ако разговараш со баба ти, подготвен е да ти удри тупаница. Се повеќе си ги зема твоите предмети, твојата гардероба. Еден ден и тебе ќе те прогласи за себе. Васил Пујовски. Се случува, се случува. Се случува за ситница за ништо двајца татковци од попреку да се погледнуваат. Двајца соседи се строго да се одминуваат, за ништо на светов да не се поздравуваат. Се случува за ситница за ништо две мајки одими дојдими да не си разменуваат, две најдобри соседки да се озборуваат, со недели, со месеци да не си зборуваат. Причината нема зошто да се крие, поводот за тоа најчесто сме ние. Каков е тој ред, обична сопканица на првиот сосед зар грб да му свртиш за наитна никаква детинска караница. Бетер се од деца, па такви се крути, кавгите се наши, а тие се лути. Мирослав Антиќ, загатка. Погоди како се расте. Погоди како секој ќе се извиши леко до планините, до облаците во височините, до некое птичје јато, високо, уште повисоко, до звездените роеви сјајни, до просторите далечни тајни. Погоди дали низ јаката твоја, низ ногавиците и ракавиците, некаква снага се точи и некоја убавина дрочи, што до сонцето дури води. Замижи и погоди. А може би и не е важно однапред да се сетиш. Најубаво тогаш се расне кога замислен леташ. Може би најлесно се станува голем, поголем и најголем молчејки, докрај молчејки, низ некој немир скриен во тебе што се створил, па гори, бескрајно гори и никако да спласне, да сгасне. А зошто е тоа така, кој ли ќе знае? Немирот како жив оган трае и трае. Георги Струмски, големиот и малиот. Големиот настрана се ведне го спушта стежнатото рамо, а малиот забрзано ситни му допира до колено само. За рацете фатени цврсто си чекорат тие под румот. Големиот и малиот врват занесени в разговор умен. Големиот и малиот човек, животот секој е свесен и патот по кој што одат не е ни рамен, ни лесен. Разговорот им е машки и зрел, се нешто ги мами крај патот. Тие не брзаат, часкум ќе запрат, да скинат цветец миризлив бел или пеперутка лесна да фатат. Ги разгледуваат земјата, небото, дзиркаат и во грмушката стара. О, има ли нешто поважно од она за што сега се разговара? Светот им се врти под нозете, со години и векови под румот, големиот и малиот чекорат во разговор бескраен умен. Цане Андреевски, години и години.
Тие сакаат назад во моите години, јас сакам напред во нивните години. А годините мои и нивните се сретнуваат во мигови кога една смеја ги скротува, кога иста солза ги сплотува. Татковината се брани со убавина. Петре М. Андреевски. Таму е нашата река. Кај што се кисне ржаница, кај што се игра кријаница, кај што се скока трчаница, кај што има пречканица и вресканица и дрсканица и шлаканица и тупаница, кај рибите од штркот се плашат, таму е реката наша. Оти реката наша е саканица, де умна, де улава познајница, што нема сенка и станица, и уште е одврзана опчаница, и оградена нива ораница, и одуздана кобила враница, и недочитана страница. Реката наша е жива граница меѓу нас и нашата караница, и ако некогаш некој ве праша, кажете му каде е реката наша. Главата и стои в планина горе, опашката и мрда далеку в море. Глигор Поповски. Сонце за сите. Да ги избркаме маглите и облаците и чадот кренат од оџаците, и насекаде да биде речено, сонцето има да грее непречено. Сонцевите зраци ги чека рибчето везеро, река. Сонцето му треба на ќосето црно, на мравчето, на житното зрно. Сонцето му треба на славејчето да пее. Сонцето треба и бубалките да ги згрее. Сонцето им треба на нивите, на сливите, на смреките, на реките, на ливадите, на зградите, на прозорците, на луѓе, птици, елки и борови, по шуми, полиња, долови и дворови. Сонцето и на поетот му треба во сончева песна да го стави и убавината на светот да ја слави. Љубивој Ршумовиќ. Сонг за слободата. Птицата шета по небото, рибата шета во водата, бубалката шета во тревата, а човекот во слободата. Слободата е небо, слободата е вода, слободата е трева, човекот е слобода. Григор Витес. Ние децата. Ние децата ќе изградиме град со многу зелени крошни. Ние децата ќе изградиме град со голем син небесен свод. Ние децата ќе изградиме град со најголема улица на радоста. Ние децата ќе изградиме град што врагот никогаш не ќе го пороби. Ние децата ќе изградиме град во нашите срца. Видое Подгорец. Убави зборови. Ајде да измислуваме убави зборови. Еве вака. Да биде радост наместо мака. Се што е насилно, свирепо, грубо, нека го носи името љубов. Вистина ставаме наместо лага. Смеја и веселба наместо тага. Болката нека е ведрина сега, а сите војни да станат шега. Црното нека си остане боја, но да не тежи во душата твоја. Солзите, мака в срце што носат, нека се претворат во капки роса. Стојан Тарапуза. Силата на зборовите. Куќи и кули се ѕидаат со тули, се ѕидаат и огради и дворови, но тоа е нешто сосем друго. Песни се ѕидаат со зборови. Секој збор по нешто кажува, со збор и ѕвезда се подлажува, и сонце во очи се населува, и гладен страден развеселува. Кога збор со зборови ќе се здружи, војска е тоа што пука со ружи, од ружите в срце пламнуваат зори, и крвта зажарува како вулкан гори. Зборови има многу и секакви, убави, грди и уште некакви. Со нив се плетат разговори, се водат војни и спорови. Зборови, зборови маѓосни, често сте птици најрадосни, имате сила што лекува, со вас се расте и векува.
Љубивој Ршумовиќ. Силата за никој не е мила. Силата за никој не е мила, над силата исто има сила. Над зверката исто има зверка, која чека, која мерка. И над пратот има прат, над лутиот уште полут сват. Над школото има ученик, од силниот има посилник. Жолто жито, златен сноп и над попот има поп. Михо Атанасовски. Има еден цвет. Има еден цвет што ги избрал најубавите бои. Има еден цвет што цути и зиме и лете. Него сите можат да го видат расцутен кога стои на лицето штом ке се насмевне некое дете. Па за да ни биде разубавено живеењето сето, со такви цветови го китиме светот. Глигор Поповски. За поубав свет. Светот е полн со убавини, светот е преполн со сешто, а сепак во многу земји некаде не чини нешто. Прекрасни облеки има, старо и младо ги носи, а сепак во многу земји среќаваш голи и боси. Волшебни палати има, секаде зграда до зграда, а сепак во многу земји некој за дом топол страда. Чудесни јадења има, јадења да ти зајде, а сепак во многу земји некој ни леп не ке најде. Светот е полн со убавини, светот е полн со сешто, па ајде да делиме братски, за сите да има по нешто. Љубивој Ршумовиќ. Татковината се брани со убавина. Татковината се брани со реките, со рибите во нивните води, со изворите, со шумите, со смреките, со песната во слобода што води. Татковината се брани со нежноста, со пчелата застаната на цветот, со булките насмеани, со сончогледот, со птиците извишени во летот. Татковината се брани со книга, со песни за пролетното небо, со сестрината солза, со мајчината грижа, со брашното замесено во лебот. Татковината се брани со убавината, со честноста, со познавањето. Татковината се брани со животот, со работата и создавањето. Видое Подгорец. Што е росата? Што е росата? Што е? Наутро што трепери таму, зад бавчите, зад оградите, знаеш ли, дете мое? Може би тоа се мониста растурени од герданот на месечината, с ношти што си го скинала, шетајки низ ливадите. Може би светулките своите фенерчиња заборавиле да си ги згаснат, или пак тоа се нови цвеќиња утрово првпат што раснат. Може би тоа се малечки солзи на птиците што останале без гнезда, или се очи во кои уште трепка светлината на некоја падната ѕвезда. Рајко Јовчески. Песна за златните дождови. Од дете ги паметам дождовите златни и се така си ги носам во душата, за да ми заврнат кога ке се сетам на маките наши и на сушата. Ни свенуваа житата во нивите, плодовите се помалку раснеа, ни страдаше добитокот, изворчињата полека ни гаснеа. И кога ќе мислевме свршено е, ништо ќе нема од родот, ќе навратеа златните дождови, ќе се истуреа од сводот. Тие доаѓаа најчесто ноќе и затоа исти мисли ни раѓаа, дали заедно со капките и ѕвездичките ситни паѓаат. Утрото уште од прозорецот окото сакаше да скита, како од смрт спасени, од радост се златеа нашите жита. Од дете ги паметам тие дождови, топли како душата на тато, и знам, секоја капка нивна се претвораше во зрнце злато. Николај Ѕидаров. Крај мене мина ветрот.
Крај мене мина ветрот со лесни стапки, врз ршта зелена паднаа дождовни капки. А јас со сламена шапка ги ловам тука, на секоја искра и капка, звонот и звукот. И ја наполнив сета со ржени гриви, во неа носам рамници, ливади, ниви. Светкаат цреши и сливи во сончев сјај, во шапката моја е собран родниот крај. Љупчо Силјановски. Високо Скопје. Над сите градски станици, над сите вити солитери, преку сите граници и преку сите мери, над реки, над долови, над понори и бездни, над школски дворови до самоти звезди, таму кај досегнува на сирените писокот, а денот да спие легнува, има едно Скопје високо. На децата град е главен, правен по нивна кројка, Гулабарник плоштад славен, крилат автобус двојка. Од Ѓорче до Маџари лета, според маршрута стара, вози 2-3 милиони цвета, цвеќа напред, возачот бара. На секоја станица се знае, повелете, молам, и над Скопје врне цвеќе, покрива улици, куќи, коли. Од мирисот негов веќе и носот почнува да боли. Му даваме жителство секому во градов цветен, штом ќе покаже свидетелство дека умее да сонува ко дете. Звонимир Балок, поет. Поетот работи со поглед, понекогаш го продолжува со двоглед, па го фрла како јадица, сега фати една птица, а сега цела улица. Кога оди, чекори смета, честопати му се и дланките влажни и мислата му лета. Сличен е на планински цвет. Поетот има најголемо срце на сиот свет. Ванчо Полазаревски, мост. Брегот лев подаде рака, брегот десен исто така. И рака до рака, потек прост, над реката никна прекрасен мост. Леда Милева, врвици. Една врвица врвела полека додека стигнала до друга врвица. Потргни се да поминам, рекла првата врвица. Втората и вратила. Нема да се потргнам, ти си само сенка како конец тенка. Подобро заедно да одиме в љубов, како што одат сите врвици умни и да направиме друм рамен и убав. И тралала, тралале, двете врвици се соединиле. Со слога, љубов и ум направиле широк друм. Бошко Смаќовски, молба. Пее пиле на врв од крушата, кода ми е среде во душата. Таа песна мила и звонлива, над ливада мала и сонлива. Пеј, пиленце, жити топлината, нешто ми е душа на стината. Низ детството росно ми заскита, по реката со бос и ракита. Па зацапа така низ водата, пеј, пиленце, жити слободата. Стилијан Чилингиров, ако не пее птицата. Птицата ако не пее, јагнето ако не блее, жабата ако не крека, бебето ако не врека, кому му треба, мамо, оваа тишина штама. Надја Кехлибарева, пролетна. Полјаните качунки ги красат каде и да минеш. Кој ќе може, кој ќе стаса, сите да ги скине. Александар Поповски, Липа. Беше минал месец мај. Сред улица крај цветна липа, сликар еден си наместил штафелај. Врз платното бело, едно чудо разни бои вешто сипа. Па сега и среде зимо, како да е месец мај, ни мириса цветна липа, си пиеме липов чај. Бошко Смаќовски, Пазар. Тргуваа Јоргован и девојче.
Имам сини очи за продавање, рече девојчето. А јас имам мирис за продавање, рече Јоргованот. Си отиде девојчето со мирис од Јоргован, остана Јоргованот со поглед од девојче. Милутин Бебековски. Црна арапина. Бегај, бегајки скинав ракав на капина, таа црна арапина. Со устата зината како крапина, таа црна арапина. Црни шатори идејки разапина, таа црна арапина. Со боцливо трнче од капина, таа црна арапина. Доаѓа со голема стапина, таа црна арапина, дури и во сонот. Јован Павловски. Правење. Од побелена кошула ланска, од старите бабини преги, од разгледница пожолтена и некогаш странска, од двете бели дедови веги, од неколку изземнети јутени вреки, од една тесна улица Скопска, од дамна немирисана моминска среќа, од одвај одболувана треска тропска, од заборавен бакнеш што уште се влажи, од скинати и крпени рибарски мрежи, од ослепени и морни Самоилови стражи, од потпис во дрвово предисторија врежан, од една охридска сребрена пара, од сите тие работи и нешта, може да се направи само една песна стара, понекогаш мудра, понекогаш вешта, што чува, што подметнува, што открива тајни, сегашни и идни, непознати и знајни. Густав Крклец. Судбината на царевите. Се пожалил стариот лав, ѕверки мои не сум здрав, а на овие зборови лавји подготвиле ѕверките славје. Душан Радовиќ. Лав. Си бил еднаш еден лав. Каков лав? Страшен лав, накострешен сиот страв. Страшно, страшно. Не прашајте што ли јадел. Тој ти јадел се што најдел. Трамвај цел и од облак еден дел. Страшно, страшно. Тој ти одел на 3 нозе и ти гледал на 3 очи и ти слушал на 3 уши. Страшно, страшно. Заби остри поглед врел, тој за милост не знаел. Страшно, страшно. Дури не го брана, него со гумата избришал. Страшно, страшно. Васил Куновски. 3 тигра во овчо поле отепав со лес, ни ловец најпрочуен немал таква чест, раскажувал Тошо кога в село дошол. Тигри во овчо поле, нема таква ѕверка, па ке нема сигурно, јас им зедов мерка. Ратко Зврко. Крокодилски солзи. Утринава крај Нил велат се собрала една смела крокодили чета цела. Најстариот од нив свесно се испурил лево-десно па извикал многу бесно. Леле браќа, тешка мака, стигна писмо, стои вака, од град Загреб токму така. Од завчера знајте вие, една клинка, срам да е, неќе млекце да си пие. До што крокодили биле, сите страшно се вџашиле. Веста вмиг ги растажила, нажалила, па плачеле, в грч се свиле, од што толку тажни биле. Со солзите зло се згоди, низ Нил веќе не се броди, надојдоа страшни води. Разурнаа многу брани, поплави на сите страни. Од водите одвај педа на старите пирамиди, само врвот им се гледа. Љубивој Рашумовиќ. Телефонијада. Насред друмот царски свечен, прашумата што ја сече, се сретнале еден бел слон и еден црн телефон. Ало, рече слонот. Ало,
рече телефонот. Кое? Праша слонот. Кое? Праша телефонот. И така до бескрајност, ни командирот на шумската стража, сиот збунет не ми кажа дали слонот телефонира или телефонот слонира. Нико Графенауер, Пингвини. Во бела кошула во црн фрак чекорат пингвини. Танцуваат по безгласен такт по мразиштата сини. Кој на нога, кој на лакт, според потреба своја, во бела кошула, во црн фрак, на брегот си стојат. Гиздавци се плашат в мрак, чевли да не шлапнат во вода, во бели кошули, во црн фрак, а боси наоколу одат. Ванчо Полазаревски, Ајкула. Нека лае, нека моли, ни случајно да не му се дозволи бутик да отвори среде океан, тој пес морски секаде луто опеан. Тесно на рибите ке им го скрои, а тесно во океаните на никој не му стои. Ристо Давчевски, Забот на нилскиот коњ. Еј, Забару, се подналути нилскиот коњ. Работата ти оди многу слабо. Се моташ 1 месец во мојата уста, а уште не ми го извади забот. Да, коњу, удирам, тегнам, а забот е ист, ке мораш да повикаш багерист. Душан Радович, Тажна песна. Дамна живееше господја Клара, чудна и стара, многу стара. Немаше кутрата мама ни тета, сама живееше, самотно клета. Господја Клара 6 мачки чуваше, на свилени перници свити, машни им кроеше, млеко им вареше, па среќни беа и сити, белите мачки 6. А кога умре господја Клара, чудна и стара, многу стара, свилените перници никој не ги переше, на појадок никој не ги викаше, а никоја не знаеше глувци да бара. Тажни, тажни и гладни беа, на свилени перници сонот ги згреа. И сите в чудо се чудеа, зошто ли никогаш не се разбудија белите мачки 6. Србо Ивановски, последната песна на принцезата Пастрмка. О, тоа е најтажна песна од сите песни, за реката престорена само солзи. По небото, по синото небо, голема црна сенка ползи. Тоа е сенката на страшниот гусар, со неми крила, со поглед леден. Од малиот дом, од малите песочни дворови, принцезата Пастрмка тој ја зеде. Тоа е најтажната песна за малата принцеза, за принцезата облечена во црвени дамки. Сега е пуст незиниот дом од бели каменчиња и жолти сламки. Славко Југ, песна за рибите. Велат дека рибите зиме гледаат низ мразот, сакаат да знаат каков е светот надвор од јазот. А мајката риба која има очи вешти може да види надвор многу нешта. Потоа оди на дно меѓу корењето студни и во кругот на семејството раскажува приказни чудни. Малите риби кои се уште не погледнале низ мразот, не веруваат дека уште еден свет има надвор од јазот. Не веруваат дека надвор има детски градинки и училишта, и згради разни, и дека поетот може и за рибите да напише сказна. Луко Палетак, Прошетка. Кога хоботниците со своите мажи во прошетка одат, тие се водат, рака под рака, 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 за сите да пукнат од мака. Петре М. Андреевски, Знам една стоногалка.
Знам една стоногалка што вес ден талка и сите нозе подеднакво ги валка. Оти таа стоногалка не е свесна која нога ја лева, која десна. Дали сите нозе по ист пат и одат, дали сите на исто место ја водат. Затоа секогаш некого го моли, за да ја каже која нога ја боли. Која ја е пргава, а која трома, која сака прва да се врати дома. А сегде и треба послушност и слога меѓу првата и последната нога. Радомир Андрич, кртица. Кртицата не е птица, не е еш, не е жаба. Не е кртицата слична со лисицата. Кртица е чинам во моето одделение едно девојче Итрица, за кое велат дека е вредно како кртица. Душан Радович, синиот зајак. До 3 земји поминав, до 3 гори прегазив, 3 мориња препливав, дури не го уловив синиот зајак, чудниот зајак, единствен на светот. Овој зајак знае да свири, овој зајак знае да плете, овој зајак и ручек прави, овој зајак и куќа мете. Овој зајак да пее знае, овој зајак да жнее знае, овој зајак се ке стори, па и француски ке збори, ко французин да е. Синиот зајак, чудниот зајак, единствен на светот. Вам да ви го дадам сакав, да ви шие, да ви пие, да ви крои, да ви брои, да ви плете, да ви мете, да ви пее, да ве смее, па и ручек да ви стори и француски да ви збори. Синиот зајак, чудниот зајак, единствен на светот. Во торбата јас го ставив, па побрзав да се вратам, но пред куќни порти бели слушам зајко кај ми вели. Пушти ме ловецу, силен ловецу, да исчешлам коса, да измием лице, да исчистам глава, да исечам ногти, да дотерам глас, да исправам става, да го видат децата синиот зајак, чудниот зајак, единствен на светот. Од торбата јас го пуштив, но зајакот не се изми и коси не си исчешла, не исчисти глава, не исече ногти, не дотера глас, не исправи става. А избега, ој несреќо, на крај на светот, ој неволјо. Синиот зајак, чудниот зајак, единствен на светот. Видое Подгорец, кос. Познавам еден обичен кос. Има клун, а нема нос. Не е ни мечка, ни елен рогат, малку е умен, многу е богат. Тој си нема ни куќа, ни кревет, но затоа има земји 9. Прва земја Брезова, а втората Слезова, трета земја Борова, четврта Јаворова, петта земја Липова, шестата Јасикова, седма земја Врбова, осмата Тополова, деветтата земја Црна носи име 3 гроздови зрна. Па сепак, нашиот пребогат кос краде туѓо грозје, лета гол и бос. Михо Атанасовски, Страв. Зајакот на пат магаре виде, па избега од страв. Викна, бегајте иде, да не изеде еден лав. Соба за слободни активности. Дане Зајц. На хартиени летала. На хартиени летала се лета најтивко. На хартиени летала се лета највишно. На хартиени летала се лета без мака. На хартиени летала стигнуваш кај сакаш. Славе Ѓорѓо Димовски. Атлантида. Метеор низ океанот мина и ја освои Атлантида. Гледај, место воздух вода се дише, нема небо простор вишен. Место птици јато риби плива, сета околина е молчелива. Место возила школки на улица, на прозорец бисер место сијалица. На плоштадот раскошна палата, еден делфин пред нејзина врата.
но вмиг метеорот згасна, гледката стана нејасна. Јован Павловски. Купување. Купувам ветва облека, линија некогаш рамна, пелени велени црвенкапи и пајки, детски играчки, огин што изгаснал дамна, од некое детство купувам бајки. И купувам играчки, плачки, износени нешта, напуштени градови, рудници, река Сува, оловни војници, затворени врати, игра вешта што може да лекува, од лошотилак да чува. Погледнете добро по старите тавани, дзирнете во сите ќошиња во стари дедови вреки, чукнете во звона, тропнете во месингани авани и продајте се што ви досадува, што в час ви пречи. Ајде, продавајте, продавајте, ајде. Јас купувам се што може да се смени. Го купувам она што го нема, она што се таи, и дел е од сништа, и дел е од спомени. Ванчо Полазаревски. Соба за слободни активности. Живеела куќа за 7 ридови со 5 соби и нешто ѕидови. Првата соба Евала била во состојба жална, по цел ден се продзевала, ја нарекле спална. Втората никогаш сита, уште од зора рујна, полапачка ита, и ја крстиле Кујна. Третата соба била чиста, од миење и триење, лизгава како сања, немало чаре, станала бања. Четвртата убавица ретка, по убост чиста петка, намирисана во секое доба, заслужено станала гостинска соба. Петтата соба проста била, чиниш сок од бос, но за мене мила, мила, родена за чепкање нос. Петре М. Андреевски. Смешки. Смешно е кога некој ти вели дека животот со тебе го дели и кога полжавот се мачи на својата куќа да се качи. И кога не можам да решам како може ежот да се чеша. Смешно е и што не знам дали и огнот на Жешко се жали, и дали некаде е во мода и водата да пие вода. И не знам колку е грешно, и смеењето ми е смешно. Глигор Поповски. Случајна песна. Можам да речам ат, можам да измислам пат, а потоа атот нека трча по патот. Можам да речам дол, можам да речам вол, а потоа волот нека пасе во долот. Можам да речам лав, можам да замислам прав, а потоа лавот нека се валка во правот. Можам да речам брег и да го навеам со снег, а потоа брегот бел нека биде од снегот. Можам да речам сешто, ни умно, ни многу вешто. Можам да речам бам, а зошто, не знам ни сам. Но можам да речам и тоа, жими крај речка трска, дека така се прави најдобра песна без врска. Борис А. Новак. Роднини. Сите нешта се во сродство. Вили и вилјушки, мечови и ножеви, лопати и лажици. Вилите и вилјушките се роднини по името и намената, демнат по животите, на салатите и сеното. Меѓутоа, додека витешките мечови од турнир во турнир звечкаат, нивните синови ножевите за лупење компири ги влечкаат. И лажиците се керки на лопатите. Поетот двете денес ги купи, зашто би сакал да копа со лажица и со лопата да срка супа. Драган Лукич. Учителу. О, учителу, врати ми ги џамлиите, 3 камчиња од камен, од пламен на лавина, од рамена на мермер планина, 30 дена гланцани од 3 мајстори плетварчани и 3 стакленца обли ко 3 коленца на прст, ко 3 бисерни зрна, ко очи на срна и 3 оловца сиви, 3 топчиња од џебот на твоите ученичиња, од 3 мајстори лиени во вода сребро миени. Кога 3 камчиња подскокнуваат, кога 3 стакленца подшепнуваат, кога 3 оловца ке задзвонат, сите нешта на светот ке потонат.
О, учителу, врати ми ги џамлиите. Во секоја момчак еден жив, и тој не е крив, оти денес не знам. Звонимир Балок. Предлог за размислување. Зошто во тие школи место делење и множење не воведат часови по смеење и неможење? Наместо поуки за јазикот во планот нека внесат плазење на јазик во денот барем 1 саат. А наместо цртање во блок број 3, цртање по грбови и по нечии капи. Боите можат да се прават од мед, мармалад и зарзават. Би можеле да воведат и предмети што секое дете ги сака, како на пример бегање од училиште без мака, носење на капут наопаку, гаѓање со чатал преку, ловење пеперутки, берење јагоди, скитање од египетските пирамиди до индиските пагоди. Се воведели уште час по фаќање муви и час по сни? Каде е ова школо, кој ли ќе објасни? Васил Пујовски. Патувања. Замислувам да речеме еден патор, му велам, паткај до Улан Батор. Замислувам волк ни сит ни гладен, него го шетам низ Баден-Баден. Во Баден купувам 2-3 слона, ете ме со нив во Барселона. Јавнувам некаков гаќарест петел и го освојувам по покатепетел. Па наоѓам да речеме дулбија стара и пловам, ловам низ Нијагара. Пишувам писмо до една Лулу, чекај ме Лулу во Хонолулу. Час сум во Пекинг, час во Џакарта, петка за оној што измислил карта. Со моите рими без нималку мака, низ светот на шега јас патувам така. Картата враце, откривам се што, каде е, што е, наоѓам вешто. Секоја река кај тече следам, како на дланка светот го гледам. Славко Јаневски. Мандаринијада. Еден мандарин, сан су син, секое утро се мачкал со ималин. А заради зошто, молам? Заради затоа што тиквата му била гола. Сан су син. Што се мачкал со ималин, видел дека сонцето повеќе свети, па си рекол, ортома сплети. Качи се по неа, рака подај, изгасни го сонцето со вода. Сонцето да не се злати, по ортомата се качил и не се вратил. А заради зошто, молам? Заради затоа што и внатре тиквата му била гола. Григор Витез. Багдадска приказна. Во Багдад некоја камила на пушење се намамила, но кога го видела ќамила како и тој млад и зелен пуши, поцрвенела од опаш до уши, толку се засрамила и престанала да пуши. Славко Јаневски. Пошла прва камила, пошла втора камила. Нигде тревка, нигде камен, а по некој беспат рамен, низ Нубија, кој се шири песок, под кој ветар свири, со шуплива коска мала, тажна песна тралалала, одат безброј млади стари, камилчиња, камили и камилари. Крај Нил, таа река света, бела чапља со крик лета, и фараон еден стои, од камене, стари престар, но во себе везден брои. Пошла прва камила, пошла втора камила, пошла трета камила. Нил се влече, свој пат знае, во песокот живот ткае. Фараонот на трон седи, ни се движи, ни пак лепка, бројки реди. Пошла шеста камила, пошла седма камила, пошла осма камила. Со векови дните минат, не се кинат, па се низа достојна за анализа. Зашто вечно ветар гони, полк облаци браќа своји, зашто вечно Рамзес брои милиони, билиони, млади стари бедуини, камилчиња, камили и камилари. А во една таква сметка секој лесно ќе се сплетка и ќе падне в тежок сон.
И затоа, браќа мои, се одново исто брои камениот фараон. Пошла прва камила, пошла втора камила, пошла трета камила. Душан Радовиќ, замислете си. Замислете си, деца, едно големо море, и во тоа море брод од многу тони, и сиот брод чиниш прозорци е сторен, и на еден прозорец принцесата сони. Замислете си го сеа тоа исто море, и во тоа море ист брод од многу тони, и тој брод сиот прозорци е сторен, на вториот прозорец разбојникот тони. Замислете си потоа. Ветер леден, бура иде, морето расне, и еден бран принцезата ја зеде и почна младиот живот да гасне. Замислете си, деца, бранови, мраз, поголеми од секоја принцеза стопати, може и морскиот пес секој час по бранот модер овде да се сврати. Од страф и болка обземен сет, таткото неизин тогаш се гласи: оној од вас ке ми е зет, младиот живот што ќе го спаси. Замислете си, деца, брод од многу тони, полн принцо и адмирали до коска мокри, и сите исплашени молчат, сал тони скокна и морето го сокри. Тони isврли страшни пцости за сметка на ветрот, на животот што море го краси, избегна од смртта, а и беше гостин, од брановите принцезата ја спаси. Замислете си сега, таткото тој, крал сигурно, а цар веројатно, го крена Тони во прегработ свој и го бакна ноншалантно. Ова е мојата ќерка, вашата жена, принцезата мила Сони. А јас, повелете, извинете ме што пречам, јас сум разбојникот Тони. Се смири морето, се стаи ветрот, запре бродот од 1000 тони. Исполнети срам и страф, сите личеа на мртви и секој кон принцезата се сврти. Мој силен Тони, рече принцезата бледа, јас сум вашата Сони. Извинете ме, тате, но на овој свет се може да се случи и да се сони. Славко Јаневски. Приказка по спротивен ред. На литературната дружина од село Жидилово. Ноќеска во 5 до 12 на шангајската станица видов страшна турканица. Поточно, сето почна со извикот на една крошна дека го заборавила стопанот зад граница. Веднаш потоа една вреќа со леќа плачна по човечка плеќа од затворен вагон тропа и таа го загубила својот стопан. Потоа еден куфер црн, како да стапнал на трн, писна, се отвори, заплака, проговори, го имала некоја дамичка, ќерка мамина или ќеркина мамичка, со чешлев коси, сега кој ќе го носи? Друг еден со голема брава се тресна по кожената глава, со стопанот се загубило и неговото куче. Сиромав од збунетост заборави да зборува, заборави и Л да изговорува, а сакаше да каже клуче. И веднаш од 23 вагони на сите класи, чета куфери и торби се гласи: останавме без стопани, живи сме закопани. И значи навистина на шангајската станица бев сведок на мешаница, крцкаат вагоните и фургоните како живи, а пред нив 2 локомотиви сиви се подкренаа на тркала задни, една до друга се стиснаа и како гладни со железните фла писнаа ху-ху. Рамно во 12:07 локомотивите, вагоните и фургоните појдоа редум, така тик, тика так од првиот колосек в мрак. Утредента на долга листа прочитав огласи 200 или 300, торби, вреки, сандаци, куфери, живи закопани, ги бараат своите стопани, а на наоѓачот чесен, без некој да се навредува, награда му следува. Дане Зајц,
Зошто? Зоштото дојде кај Зошто да го праша Зоштото зошто е Зоштов. Отидоа заедно кај кумот прашалник да го прашаат прашалникот зошто е така прашалников. Одеа по Зоштов пат и прашуваа зошто е патот Зоштов. Одеа по прашалников пат и зоштеа зошто е патот прашалников. Зошто и зошто стигнаа до домот на кумот прашалник, Зоштовци, тука ли сме сега? Зоштото го зоштеше Зошто. Звонимир Балок, електричар. Кога некој ќе изучи за електричар, по бандери ползи како пајак стар и со птиците живее на жиците. И кога летните денови печат, електричарот прави измолзените води во лампата да течат. Јордан Даниловски, Бабарога, Бабарог. Била една бабарога и си бил и бабарог. Си имала трета нога, а тој бил петтоног. Го молела, ајде дај ми една нога жити се. Знаеш дека си ми најмил дека имаме две по две. Што истана, тој се чудел, каков ке сум бабарог ако снемам една нога, не ке бидам петтоног. Луто тој ја гледал и си чешкал рог по рог, Боже роже што и стана да не рогна од тој рог. Не се дава толку лесно, што науми прави се па му вели, ајде чесно, сега да договориме. Што ке ти е петта нога, кога знаеш имам три, да ме сакаш било кога нога ќе ми дадеш ти. Тој вели, знаеш дека јас те сакам, нема збор, па и шутнал една нога ко љубовен одговор. Звонимир Балок, тапатор. Беше еден тежок тапатор, имаше тап главатор, бегаше од куќатор и од школатор. Не сакаше никаков работатор, лежеше на ливада обтегнат на треватор. Сонцето му го позајми својот радијатор, чекаше печениот гулабатор и зрелиот крушатор сами да му паднат во забатор. Што можам, говореше тој тапатор, кога имам тап главатор. Тогаш, еден ден, кога тој тапатор лежеше на брегот на Нилатор, евети алигатор. Јас сум, рече тој алигатор, докторатор, помалку ќе го наострам твојот тап главатор. Засветка кај тој алигатор стробројниот забатор и тука е крајот на овој песнатор. Васил Пујовски, Врти сучи. Врти сучи, кој да седне и да учи. Нигде место да ме фати, ама никој да ме свати. Дедо, баба, мама, тато, сите велат, седи злато. Доста врти, доста сучи. Книга земи, седни учи. А погледот се ми шара да ја летнам надвор бара. Ваму таму, лево десно, во собулче ми е тесно. Да ме врзат, ке се снајдам. Сепак, надвор ке се најдам. Сонце пече, мами сјае, ке ја дувнам што и да е. Ако умно се земе, за учење има време. Иван Николов, Циркус. Гледај што се случило, штркна велосипед шета, со петел танцува слон, еш по тенка жица ита, со балон носорог лета, а гуската книга чита. Старата желка се смее, па фурка преде и пее. Ова пак е папагал, 5 јазици знае сал. Заборавил папагалски, зборува на португалски. Утот плеска со крилјата и си ги брише очилата. Стојан Тарапуза. Што можат три кловна? Кога три кловна силите ќе ги спојат, и слонови можат со млеко да појат, и китови можат со рибки да хранат, и елени можат од волци да бранат. Кога три кловна желбите ќе ги сплотат, и ветер сред планини можат да скротат, и облак над полиња можат да фатат, и ѕвезди во очите можат да сјатат. Кога три кловна рацете ќе ги здружат,
И гладните можат со леп да ги служат, и болните можат со смев да ги здрават, и животот можат со труд да го слават. Владо Шопов. Крива паланка, кривина кривела. Планирала крива паланка да станува фина, се зафатила да ја исправи кривата кривина. Помолила за совет асистенти и декани, изнакупила пегли и дузина чекани, удри, пеглај, удри, се така од мугри до мугри, се пеглала, се исправала, од кривото земала, право додавала. Кога завршила со чукањето, со пеглањето, кога превршила со исправањето, паланчани како да ги згромил гром. Место права паланка добиле аеродром. Ги дофатиле луто пеглите и чеканите, па без совети од асистентите и деканите, не седнале паланчани, нозе не скрстиле, се дури исправеното не го запустиле. Првото љубовно писмо. Дане Зајц. Врата. Зад големата врата има уште една врата. Зад уште едната врата има уште една врата, мала. Зад малата врата има уште една врата, помала. Зад помалата врата е најмалата врата, најмала. Зад најмалата врата има уште една врата. Таа врата е вратниче. Зад вратничето е бавча. Во бавчата е малата бавча. Во малата бавча е помалата бавча. Во помалата бавча е најмалата бавча. Во најмалата бавча има градинка. Во градинката има ружа. Една сама, мирисна, таа ружа е за тебе, најубава и најголема. Луко Палјетак. Првото љубовно писмо. Ке напишеш нешто без врска, некоја реченица глупа, на хартивче некое мало, ке препишеш стихови со пенкало, волшебни како трска, напиши го сето тоа јасно и тогаш, кога не е опасно, стави го тоа под клупа. А потем ноќта цела не спиеш како луд и се превртуваш само, а мислите ти се таму, на школо, иако е недела, мислиш што ќе биде утре, дур се тресеш кокутре и си чекаш краен суд. А тој важен се прави и на сите име мака, а има единици 3 поради некој бакари не сака ни да се јави, но кога нешто ќе те препне, подготвене и да подшепне, и тогаш знаеш дека те сака. Љупчо Силјановски. Светулки во срцето. Послушај ме, сестро, послушај ме, брат. Срце ке те пече често и ке боли првиот пат. Прв пат кога сониш, едни црни очи, па паѓаш во нив, па тонеш без почин. Прв пат кога гледаш дека спиеш буден, имаш лика бледа и карактер чуден. Прв пат кога слушаш како светот ти се смее на детската душа, која детска веќе не е. Прв пат кога рака друга рака земе, па ја води така кон аголот темен. Прв пат усни кога врз усни ке слетаат, рој светулки тогаш во срцето летаат. Месеците ке си течат, годините ке си бегаат, но светулките ке печат и ке жегаат ли жегаат. Мирослав Антиќ. Русото перче. Перченце коса обично носат некој над окото, некој над носот. Но има едно перченце русо каде што обично никој не го става. Што мислите каде? Во мојата глава. Како може в глава тоа перче кусо? Ете така, в глава. Но тоа не е моје перче русо, туку на Сонја од 6А. Па? Ке видиш па, кога ден ке дојде, и перченце такво што нечие чело го краси и злати, во твојата глава место ке си фати, па се опаметуваш, па се дрвенуваш, и нема па поцрвенуваш,
па ногти си гризеш, лицето го криеш, па нешто матиш, па често патиш, па боже мучиш, а в глава ти бучи. Ке збркаш репки и ромбоиди, ке збркаш ноти и пирамиди, ке измешаш пчели, пеперуги бели, спортови и игри, и тропските билки, и старите грци ке ги збркаш така, па ти доаѓа да пукнеш од мака. Сега гледаш што е тоа русо перче што в главата твоја зафатило делче, па од момче мило, јуначе смело, ке направи влечко со стемнето чело. Рајко Јовчевски. За сите девојчиња. За сите девојчиња што личат на прекрасни цветови од вишни, што знаат да испраќаат погледи скришни и во сонон да навраќаат како топла плима и уште толку да ги има, ќе нема зима. За нив, право да си кажеме понашки, како будилници тропаат срцата машки. За сите девојчиња од сите континенти, ова не се комплименти, би јавнале крилест ад и по млечен пат, по небото би минале и звездички за герданче би скинале и би го ставиле како украс на нивниот врат. За сите девојчиња што ќе посакаат без пречка, ќе ја отепаат и големата и малата мечка, тие и квачката со пилињата би ја фатиле и на земја би ја вратиле. За сите девојчиња од таа далечина би донеле парченца месечина, зашто се решени тврдо, но се плашат да не се разочараат девојчињата кога ќе го видат небото, потоа без месечина така осакатено и грдо. За сите девојчиња, машките како најубава книга, срцата ќе им ги откриваат, само ако не им се смеат, ако не им се подбиваат. Мирослав Антич, најмала песна. Евеа најмалата песна, помала и од зрнце ситно. За едно момче во неа насмевка има и писмо итно. Ако знаеш која го праќа, што уште да речам, ајде. Ако не знаеш која, тогаш што ти е гајле. Васил Пујовски. Орбита. Месечината се врти, се врти, се врти околу нашата планета. Земјата се врти, се врти, се врти околу сонцето шета. Се вртиме и ние, се вртам и јас, се околу Весна од соседниот клас. Но знаете, Весна има една мана. Се врти на спротивна страна. Не ме гледа, не ме забележува, ама рекла, одлично ме чита, рекла да ми речат, нема лутење, не сум во незината орбита. Добрица Ерич. Не е само таа на светот. Јас тагувам, тоа не е смешка. Првпат се влюбив. И ете, грешка. Не ми е што душава ми пати, туку што таа не ќе да свати. Јас од љубов болкав кревет легнат, а неа други за прцлиња ја тегнат. Јас со цвеќе ја китам, росна роза, Фидан ја клука со сладки и боза. Јас си праќам пораки, љубов ме намачи, таа на Зоран му решава задачи. Јас ја сонувам меѓу глуварчиња, таа се брка со другарчиња. Јас си составувам песни римувани, таа чита шунт, романи стрипувани. Јас си сплетов цвеќе в китка, таа не сака, посокаци скитка. Не ике песни, ниту цвеќе, о, мака, дури ни овошје, па што таа сака? Им реков на брезата и тополата, таа е најубава во школата. Ке му шепнам на секој полски цвет, не е само таа на овој свет. Мирослав Антич. Здодевна песна. Толку ми е здодевно, па не знам што да правам. Кога од училиште излегувам, капата над левото око ја клавам и барем со тројца се мавам, за да ме видат девојчињата. Девојчињата се суштества смешни, долгоноги, валчести, дамкави или кусогледи,
Многу лажати озборуваат, љубовни писма пишуваат и под клупа ми ги ставаат. Сето тоа здодевно ми е, но писмата сепак ги читам. Најубавите зборови си ги препишувам. Можеби ќе ми требаат некогаш, а од тие што ќе останат книжни бродови правам птици, соларници и жаби и божем си играм, а толку ми е здодевно. Здодевно ми е да пораснам, тесни чевли да носам и да се оженам. Тие што пораснуваат првин со денови се мразат, потем со денови се караат. Жал ми е само за тато, да беше си останал дете, што убаво ќе си бевме здружени и заедно ќе бевме влюбени во наставничката по историја. Сето друго здодевно ми е. Здодевно ми е толку, па не знам што да правам, туку капата на доко ја клавам и уште со тројца се мавам, дури иако нема девојчиња. Ивица Вања Рорич. Тајна. Секогаш кога од умор паѓам, од чад и врева и се што шкрипи, сакам да сум на крај градот, кај мириса мојата липа. Со денови таа чека, јас сум оној што се враќа, ме видели оддалеку, со гранките поздрав праќа. Само одвај да ја допрам, се стресува како зиме, замолчувам, но ја слушам, го шепоти моето име. Пуштете не, дури сјајна звезда над неа пена сипа, да ја молчиме својата тајна, јас со мојта верна липа.